Средства во висина од 1 милион и 500 илјади денари за финансирање на првата фаза од проектот Партнерно уредување на општинската зграда. Во текот на изминатите две години, од 50 милиони денари. Вкупната површина на зградата се очекува да се состои од приземје и зграда во вкупно. Секако континуирано се работи на подобрување на уличното осветлување во општина Рачиново. Со фактичката состојба од месец септември 2018 година, општина Рачиново успешно успеа да отплати заостанат долг од 15 милиони 201 илјада и 668 денари. Креирање на нови места во установи за згрижување и воспитување на деца преку изградба на нови објекти за деца од предучилишна возраст. Сега одиме да ја видиме канализацијата каде што се гради. Сега кога ќе дојдам до поканувам да одиме да ја видиме. Вадам камера. Види го преку камера. Доминантно заради големиот проект изградба на примарна канализација во Рачиново, кој што започна. Така, на седница одржана во владата на 10 септември 2019 година, врз основа на информацијата на барање на општина моментот. И исто така, во овој период наназад, во одредени рејони во Рачиново се изградени неколку крака минимални на поставување на канализациона мрежа од донации. Врз основа исто така на јавниот повик на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, општина Рачиново аплицираше на јавен повик со проект за водоснабдителен систем во село Мојанце. Проектот е одобрен за финансирање од Агенцијата за финансиска поддршка за развој во земјоделието, при што општина Рачиново има договорено економски оператор за спроведување на проектот за водоснабдителен систем во село Мојанце, според кој се предвидени да се градат три бунари со длабочина еден од 56 метри и два од 90 метри, во вредност вкупна 12 милиони 140 илјади денари. Вода за да има трајно решавање на квалитетна и здрава вода за пиење. Исто така, во врска со водоснабдувањето, општината врз основа на јавен повик објавен во Центарот за подготовка на техничка документација за снабдување со вода во вредност од 3 милиона и 100 илјади денари, во кој општина Рачиново учествува за снабдување на алатки и опрема за предавање математика, хемија, физика и биологија во основното училиште Герг Кастриот Скендербег во Рачиново. Не застанавме тука. Во овие две и пол години продолживме да работиме на многу други сегменти. Во текот на изминатата година, 2019, во делот на верските објекти. Во текот на 2018 година општина Рачиново од својот буџет придонесе за реновирање на централната џамија во Рачиново. Исто така, 2018 и 2019 година направивме реконструкција на зидните огради на старите муслимански гробишта и православните гробишта во Рачиново. И веројатно има уште многу што да се кажува. Но сите денеска заедно можеме да заклучиме дека не е како што беше. Можеби има повеќе потреби. Секој пат и треба да има уште повеќе потреби. Но повеќе Рачиново не е заборавено. Убеден сум дека и така ќе продолжиме. Да продолжиме на правиот пат, да продолжиме на патот кој што не води кон НАТО и Европската Унија. Да продолжиме храбро да носиме одлуки за да им оставиме на децата кои што се по нас подобро од тоа што денеска ние го имаме. Нека е со среќа изведбата на новиот канализационен систем во општина Рачиново, село Арачиново. Ви благодарам многу. Më lejoni në fillim t'ju them se Haraçina po ndryshon për të mirë në këto dy vitet e fundit. Problemet e 30 viteve në Haraçinë janë të shumta dhe kërkojmë shumë punë, përkushtim dhe investime. Falë Zotit dhe vizionit të kryetarit Zaev, me një mbështetje të jashtëzakonshme nga institucionet qendrore, për këto dy vite sa jemi në pushtet, komuna jonë ka filluar të ndryshojë. Asnjë pushtet dhe qeveri në të kaluarën nuk është interesu për Haraçinën. Në vetëm dy vite në komunën tonë po implementohen projekte të mëdha dhe kjo është diçka që asnjëherë nuk ka ndodhur, por prej se jemi komunë në vete. Mund lirisht të themi sa për këto dy vite mandat në Haraçinë është investuar si asnjëherë më parë. Ne jemi shumë mirënjohës për përkushtimin e deritanishëm të zotit Zaev Spasovski dhe gjithë qeverisë dhe institucioneve. Милион. Ја не знам што се тие милиони. Ја немам 100 евра во џеб, не милиони. Донесовме закон за државна. Сега спомнав. Добар ден. Струмица примате ли гости? Добри ли сте? Добар. Како не? Еј, добар. И ќе останеш далеко. Ајде. А како не, заедно. 1500 метри. Вака со ова темпо некоја година дена да го превршиме, ако е сѐ во ред. Мислам дека требало да биде сѐ во ред, да биде задоволни. Друго, проектот е, како што знаеме, 89 милиони денари. Скратиме со сите со период што е во рамки на договорот. Не ви е прв пат, знаете, да правите канализација. Муавет, Муавет, така, да. Така да сѐ оди во најдобро. Се надевам дека тоа ние тоа правиме, канализација, водовод. Нема некои пречки посебни по предвидениот рок. Имаме и тимови кои чуваме. Овој министрот дека може и порано. Порано, може и порано. Кои завршуваат тие? Ние завршуваме. Одиме натаму. Кој е, да? Ги дава изјава. Тука ќе даде таму се.